Карбинци е во завршна фаза и за два месеци жителите од општината засекогаш ќе имаат чиста и доволно вода за пиење. Од денеска започнува обуката за вработените од јавното претпријатие Плачковица за менаџирање со системот кој ќе ја филтрира и обезбедува водата. На тројца наши вработени во комуналното претпријатие. Овие вработени се стекнаа со знање од делот на СКАДА системот, тоа е систем кој што врши контрола, надзор и управување на целата филтер станица. Значи, сите овие мерни инструменти се врзани преку сензор во овој систем кој што дава точни податоци и исклучува субјективно учество на одредени вработени. Филтер станицата за општината Карбинци е еден од објектите со суштинско значење, бидејќи проблемот со водата во оваа општина досега никогаш соодветно не беше решен. Ние како општина опслужуваме 15 населени места, исклучиво од бунарски систем, доколку се земе во обзир дека при обимни врнежи или поројни дождове, често оваа вода од почвените води доаѓаше до загадување на самата вода. Ние имавме третман само со хиперхлорирање со натриум хипохлор. Сега добиваме една модерна станица која што може со било каков квалитет на влезна вода, односно сурова вода, да ја преработи. Филтер станицата ќе обезбедува 40 литри во секунда вода и ќе опфаќа осум населени места со 3200 жители. Водата до Карбинци ќе доаѓа преку хидросистемот Злетовица, а парите во висина од 2,7 милиони евра се обезбедени како грант од државата.